Ok, pozdrav, Jordan Tuka. Ovo video će se obidam da objasnam kako da postaviš svoja platena reklama na Cashjuice. Znači, na Cashjuice imame poveće vidovi na reklami, to je go objasniv vo prethodnom video. Znači, možemo da postavimo neli svoja reklama na post rotator, da bide pregledana толку колку што ние ќе имаме кредити. Класична реклама, кога правиш пост, и тој пост може да биде од виден од луѓе кои те следат, значи што повеќе имаш фоловерси, тоа подобро за тебе. Едноставно тоа е тоа. И ако сакаш најбрз, наједноставен начин без замарање да се рекламираш на Cashjuice, тоа е ова тука Ads, каде пишува, сега ќе покажам. Значи тука имаме, нели, да креираме реклама и да платиме, значи buy credits. Значи, еве да отворам прво тука, да покажам како тоа да се креира реклама. Значи ќе одбереш јазик кој сакаш, тоа е на пример англиски. Следно држава да се таргетира твоја реклама, но тоа е само за оние кои имат земеново членство кое кошта 30 долари, но тоа не е битно. Значи нели, јазик прво ќе се одбере англиски, ова не мора ништо тука. Кредит, значи прегледи, тука е објаснато кога ќе застанеш со мал основ крашалник. И тука е објаснето. Значи да му кажеш на систем дали, значи кој е темпо да ти одреди на прегледи, на нели приоритет, дали сакаш да е нели полека да се покажува реклама, значи по долго време, или на пример малку полеко темпо и нели до крајот на мајко. Фу. Хај. На вебсајт URL, тоа што го рекламираш, тука ќе поставиш линкот тоа. Тајтл 1, тоа е наслов, кој наслов да гласи, description line, значи прва линија, краток опис на тоа што го, нели, што го нудиш, линија 2, исто така краток опис, испод, и уште еднаш URL на, нели, тој сайт, таа твоја понуда што ја нудиш, кликаш save, и таа реклама е креирана. Сега аз понатаму не можам да одам, најверојатно ќе ти отвори и може би, значи, предпоставам за тоа што јас не сум поставил тука реклама, може би уште една опција ќе ти даде да поставиш и слика. А може би слика по дефолт од тоа, нели, тој тумбнейл што овакво ќе излезе по дефолт. Значи тоа е тоа, и на пример тоа изгледа, само момент, тоа изгледа вака, значи ќе биде поставена на Cashjuice насекаде, или на пример кога ќе отворам на профил на некој член тука. Например, ако го отворам овој профил и сега гледам негова реклама што е ширвал на некоја тука шири, но ова од десно е спонзорет, платена реклама,
И секогаш кога ќе отвориш некој друг профил, од десно гледаш платена реклама. Значи тоа е тоа. И буквално еве да се најдам себе. Еве на пример кога ќе отворам, сега за себе не знам дали е тоа исто. Не, значи за свој профил не може така, но кога ќе отвориш друг профил, на пример еве ова што се зашанил нов од денеска. Кога ќе отвориш друг профил, еве иста ситуација. Ова е негова некоја реклама поставена и ова е спонзорет, еве го. Платена реклама од некои си тука член. И еве ова е таа реклама и како што гледате е еве јас ќе ја лайкнам. Значи 24 пати е само, значи само 24 пати е лайкната, што значи некој ја видел. Па два пати е шерувана. А еве коментирано. Тоа тука едноставно така оди на Cash Juice, што го нема на пример на не знам, значи на други места, на други сајтови. Така да, значи тоа е тоа. Е сега, значи како да платиш, значи тоа е одиш тука buy credits и сега. Значи тука кажува ова numbers of block е значи по дефолт 1100 и тоа значи дека најмала сума да поставиш реклама фактички еден блок тоа е 5 долари и за 5 долари имаш 5000 прегледи. Значи тука стои total credits 5000 и секој кредит значи еден преглед. Тоа е тоа. И сега ако ставам јас тука значи за 5 долари 5000 прегледи за сакам за 10 долари, например, ќе ставам 2 блока, не 27, него 2 блока, тоа е 10 долари, за 10 долари треба да моја реклама ќе биде видена 10.000 пати, што е нешто неверојатно многу поволно, значи 10.000 пати твоја реклама би се тука прикажала, е била прегледана. Нели? Тоа е тоа. Така да кој сака може да се регистрира слободно, да влезе. Тука се заработува. Има повеќе начини, така да, нели, можеш прво да заработиш, па да платиш. И се тоа значи ако еден мој совет да кажам, значи ако сакаш да го тестираш ова, можеш прво да одиш на опција од 5 долари со 5000 прегледа. Ако добиваш од тука реферали, ако се задоволен од тоа, можеш да одиш на појака опција за 10, 15, 20 долари, како сакаш ти. Така да, ете, тоа е тоа накратко како да оставиш платена реклама, платен оглас на Cash Juice. Тоа е се од мене, благодарам што го погледавте ова видео до крај и поздрав!